Да го потсетам Пеката дека денес е 40 дена од загинувањето на 63 млади луѓе во трагедијата во Кочани. И денес е најтажниот ден за Кочани и за Македонија. Чобан еден. Денес мораше да се чаламиш, да се забављаш. На ваш грб се сите тие. Само покажувате колку вас не ви е гајле. Колку не ви е гајле за жртвите од Кочани, колку не ви е гајле за жртвите од Ласкарци, од Модуларната, од Беса, колку не ви е гајле за тоа дека 500.000 луѓе живеат под прагот на сиромаштија од 150 денари дневно. Ич гајле не ви е. Дали работниците имаат доволно плата за да преживеат месецот, да купат храна, да ги однесат децата еднаш годишно во Дојран на одмор, да им купат хамбургер, бидејќи во потрошувачката кошничка се пресметува ресторан трошок, а под ресторан референтна стапка е вредност на четири хамбургери. Еднашка во месецот. Ич вас гајле не ви е. Начекавте вие Христијан Мицкоски, што би рекол, голтари, станувате сега милионери. На грбот на сите овие жртви и на грбот на цел овој народ кој што се чуди како ќе врзе крај со крај. У меѓувреме, мама ебавте на цела држава.